Благодарам, потпретседателе. Почитуван колега Битиќи, не, немав намера да се јавам на реплика, ама некако ме испровоциравте со вашиот говор во смисол на бранење на техничката влада и како немала Република Македонија системска зрелост и дека требала сама да се укине, овај, техничката влада. Системска зрелост покажа Република Македонија во последните изборни циклуси. Впрочем, немате ниедна пријава, немате никакви забелешки и вие како партија и генерално сите партии во Република Македонија за начинот на водење и самите изборни резултати. Значи, техничката влада сама од себе се укина и тука, мислам, апсолвирано е прашањето, јасна е вашата интенција која е. Туку, за која техничка влада велите, се борите вие? За она техничка влада која што гласаше уредба со законска сила за лиценци за марихуана, кога тоа не и беше работа. Техничка влада која што гласаше уредби со законска сила за брусење на дијаманти, кога тоа не и беше работа. И икс такви други примери. Рековте, пржино не беше романтична епизода, не, напротив, беше момент кога се испржи Република Македонија и почна мегали проектот во кој што Зоран Заев и компанија се вклучија и се смени името на Република Македонија. Туку вака ве следам цел ден, полни ви се устите со демократија, европски вредности, немање на ароганција кон опозиција. Ајде да ви кажам што е ароганција спрема опозиција. Вака пластично малку да се обидам да ви објаснам. Кога ќе сте на власт и кога не знаете утре дента тука во собранието, кога ќе дојдете, кој од колегиве ќе ви биде уапсен? Еден, двајца, тројца, четворица, пет, шест имунитети. Сум била присутна во таа, овај, ваша демократија, како што ја замислувате, и шест имунитети на пратеници, колеги. Тоа е за вас немање на ароганција кон опозицијата? Така ли вие? Вие мислите дека народот ќе го убедите со тоа што постојано и на пресови, и во Бихачка, и тука ќе велите дека вие сте најголеми демократи? Па не, па видовме 7 години. Видовме 7 години како добро знаете да ја практицирате власта. Видовме многу добро, а голем дел од нас тука што сме присутни, бога ми, знаеме како вие практично Контрареплика има пратеникот